Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите залепени бакнежи. Лимонот го цедиме во цедок. Јајцата ги кршиме. Белките ги ставаме во сад за матење, а жолчките ги оставаме во сад настрана. Потоа со миксер ги матиме белките. Во изматените белки ги додаваме шеќерот во прав и ванилиниот шеќер. Откако белките ќе добијат потребната цврстина, во садот го додаваме лимоновиот сок. Ги полниме белките во готварски шприц. Јатките ореви ги редиме во тава за печење обложена со хартија. Со шприц врз секоја јатка нанесуваме по едно топче од белки. Ја ставаме тавата во рерна. Печеме 60 минути на температура од 125 степени. Чоколадата ја кршиме на парчиња. Ја ставаме да се растопи во тенџере на оган. Тенџерето со растопената чоколада го тргаме од оган. Оревот од бакнежот го потопуваме во растопената чоколада. Врз чоколадата ставаме уште еден бакнеж. Залепените бакнежи ги редиме на чинија за сервирање. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 90 минути. Добар апетит!